Експресниот пат Крупиште-Кочани ќе биде готов пред нова година, изјави министерот Бочварски. Деновиве се одвиваат завршните градежни работи на оваа делница и можеме да најавиме дека пред завршување на оваа календарска година ќе заврши изградбата и ќе биде пуштен во сообраќај овој пат. Предизвиците беа сериозни, но еве и на овој капитален проект успеваме да ги завршиме сите градежни работи и да го донесеме до самиот крај. Со тоа заокружуваме инвестиција во вредност од околу 46 милиони евра и завршување на целата патна врска од Штип до Кочани. Делницата Крупиште-Кочани е од приоритетно значење за овој регион, констатира премиерот Ковачевски, вршејќи увид на лице место, а во присуство со министерот за транспорт и врски Благој Бочварски и директорот на јавното предпријатие за патишта ЕЈУ Рустеми. Оваа делница е во должина од 13,75 км и согласно динамиката на работа, истата треба да биде наскоро готова и ставена во функција. Градежните работи се одвиваат со задоволителна динамика и во овој период од годината и до овој момент имаме 96% реализација. Директорот на јавното предпријатие за државни патишта Рустеми рече дека експресниот пат е со висок квалитет на градби. Експресниот пат е со висок квалитет на градба. Ширина на патот е 11,4 метри, ќе има 4 ленти и тоа по 2 коловозни од по 3,5 метри и 2 ленти за застранување од по 2 метри, како и 2 рабни ленти од 0,20 метри.